На последните два натпревари од групната фаза, синоќа во Чардаклија се постигнаа следните резултати. Адрија Комерц, Либок Мебел 3:0, Автобос, Хрисе Маркет 0:3. Со ова завршија натпреварите во групната фаза и се изврши жребката за четвртфиналните натпревари. Во сабота, 28 јули, ќе се одиграат следните натпревари. Во 18 часот ќе играат Добри луѓе и Хриси Маркет, како и дерби мечот во 19 часот помеѓу екипите на Чардаклија и Три чешми. Во недела, 29 јули, на програмата се следните натпревари. Во 18 часот ќе играат Матива, Адрија Комерц и во 19 часот Дионик Скопје, Ауто Хамер. За скопската екипа Дионик настапуваат неколкумина познати фудбалери, од кои секако најзвучно е името на Владан Глишиќ, некогашен играч на Работнички и други екипи, инаку роден брат на сегашниот вардарец Дарко Глишиќ. Турнирот ќе продолжи во вторник, кога на програмата ќе се одиграат полуфиналните средби, а финалните натпревари на програмата ќе бидат на ден Илинден во четврток на 2 август.